Економскиот факултет се збогатува со три нови визитинг професори кои што доаѓаат од странство. Кои се тие професори, продекане? Значи, најпрвин, прв ни доаѓа професорот Јово Ателјевич од Економскиот факултет во Бања Лука, кој што ќе одржи предавања на Економскиот факултет во областта на предприемништвото, менеджментот на мал бизнис. Тој ќе одржи своји предавања на кампусот во Штип, меѓу тој на кампусите во Струмица, во Кочани, во Радовиш и во Скопје, во однос на предметите кои што се застапени на тие студиски програми на самите кампуси. Потоа ни доаѓа професорката Сузана Стефанович од Економскиот факултет во Ниш. Таа доаѓа од областата на стратегискиот менеджмент и на маркетинг менеджментот, која што исто така во временски период од 10 дена ќе ги посети сите кампуси на Економскиот факултет. И на крајот, есента, ни доаѓа професорот Мехмет Билгин од Економскиот факултет од Истанбул, кој што е во областа на економијата, значи ќе имаме предавања кај предметите, во однос на предметите макроекономија, надворешна економија и економика на предпријатија. Што очекувате овие професори да придонесат во процесот на образование? Па сигурно дека овие професори кои што се истакнати професори во областите во кои што работат, ќе придонесат за тоа студентите да се стекнат со многу поголеми знаења и поголеми искуства не само од државите од кои што доаѓаат овие професори, туку и воопшто, таму каде што имаат предавано и се имаат појавувано како визитинг професори во другите земји. Значи, пак ќе кажам, станува збор за тројца професори кои што се истакнати во својата област, не само во однос на професорскиот дел, туку и во однос на практичната работа која што е работат. Така да се надевам дека ова ќе биде добро искуство за студентите и се надевам дека под нивно барање, значи тие ќе продолжат да бараат други типови од другите области професори кои што ќе доаѓаат како визитинг професори на Економскиот факултет во Штип. Зошто се одлучивте за ваков концепт да доаѓаат визитинг професори? Знам дека претходно имаше како професори кои што доаѓаа на клиничка настава овде држаа или професори од пракса, луѓе од пракса кои што држаа предавање. Сега ја имате, претпоставувам, со факултети со кои што имате соработка, имате професори кои што доаѓаат тука. Зошто се одлучивте на ваков чекор и ќе продолжили ова пракса во иднина? Па главно одлуката за ваков чекор беше донесена, значи овие сите тековни работи кои што продолжуваат и во овој семестар како и претходните семестри во однос на професори кои што доаѓаат од другите факултети, односно универзитети во Република Македонија, и плюс стручњаци од праксата продолжуваат и во тековните семестри. Ова се дополнителни активности кои што ќе ги имаме паралелно со оние кои што веќе течат. Сигурно дека знаењето од секој кој што допринал повеќе во својата струка ќе биде добредојдено од страна на нашите студенти. И сигурно дека тој ќе има големо влијание врз основа на тоа како пак и ние понатаму ќе продолжиме собирајќи го искуството од овие искусни професори во своите области. Значи ќе имаме двоен бенефит и студентите ќе имаат бенефит од она што ќе го имаме на предавањата, а и ние професорите ќе имаме бенефит и ќе видиме како тоа во овие земји, во овие факултети се одвива предавањето и начинот на кој што тие ги презентираат своите знаи. Имате ли идеја да доаѓаат луѓе од пракса или пак можеби студентите да заминуваат некаде на практична настава? Има ли такви планови факултетот? Луѓето од пракса доаѓаат постојано на нашиот факултет, значи секој од професорите задолжително на еден од своите предавања повикува човек од праксата, кој што се занимава со практично со дел од областите кои што се презентираат како глави на самите предавања. Значи, тоа продолжува и се случува на Економскиот факултет, бидејќи на тој начин го доближуваме она што го презентираме како предавање до тоа што всушност реално се случува, а Економскиот факултет секако тоа мора да го работи за да произведе некои кадри кои што ќе бидат добри кадри по дипломирањето да бидат превземени од страна на приватниот сектор, што всушност е идејата на школувањето на самите економисти. Благодарам за разговорот.